рубриката. Па не, знаеш како вика во бизнисот. Она мисли и дали дека има поубави од неа. Значи убавината не станува збор. Да, како викаат. Во бизнисот знаеш како викаат, добра фирма се грижи за својата конкуренција, а одлична фирма се грижи за својот клиент. Така што јас не се грижам за таа конкуренција, тој што си е мој. Ти си веруваш во твојата фирма, така? Да. Ми се свиѓа тоа. Од колку до колку работите? Секоја сабота. Добро, имаш исплачено некогаш да знаеш онака од мака да останеш дома, еве, да се исплачеш ко секој нормален човек. Да, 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 нормално дека сум имала и такви фази во животот. На пример, како ја би плачел од мука да сум најдобриот стрелач. Стрелец во Македонија, не е Шкорпио, него стрелец. И да не ме зимаат во репрезентација. Мислам, би скршил, прво би скршил таму каде што треба да искршил. Па тоа не зависи од мене. Јас за среќа, еве, тоа до сега јавно не сум го кажала. Значи, ние бевме разединети во две федерации. Сегашниот премиер успеа да не обедини во една и да ние функционираме онака како што... како што се надпреваруваат сите во сите за стрелачката федерација. Да. Со оглед на тоа што јас ако пред 3-4 години бев неофицијално прва, последните сум официјално прва, меѓутоа сепак таа федерација не функционира онака како што треба и тој што е прв не ја представува. Ше имаме по две надпреварувачки во иста дисциплина? Па имавме две стрелачки федерации, да. И кој иде на такмичење? Поубавата. Јас не идем, не знам. Јас не идем. Јас не идем, така да не... Поубавата не ти држи вода. Датска и тебе приватниот живот... Фино. Фино. Се разведе пред колку време? Пред едно 5 години нешто. Пред едно 5 години. Травматично или... Па не, на почетокот не знам што ми се случува. Сега сум презадоволен от тоа... Што ми се случи? Да, еве гледаш и ние немаме време, ама ете деца, разводи ова, она, а треба улоги да се прават, ама 5 минутки бе, тоа е злато. Дај му бе 5 минути да ти па сликам. Значи, тоа помина така, имаш сега свој човек, да, да живееш со некога. Да. Брзо ќе биде тоа. Да, да. Брзо ќе биде и тоа, официјалното. Ќе влезеш не знаеш мотавчи или? Не, не знам дали ќе треба да се филизира, ќе види. Но понатаму деца, поколенија, тоа не? Не, веќе не. Не? Не. Толку е. Толку е. Така? Имаш од првиот брак два прекрасни ангела. Да. Тоа се... Јаков и Стефан. Јаков и Стефан. Да. Како е односот со нив, супер? Да. Мислам, во Македонија тоа и разводот може да беше табу тема, меѓутоа се повеќе станува секој дневије и... Да, сега е глупо да не си разведе. Е познат по своите анекдоти на сцена, вон сцена, во гардероба, земи си такси бе, бейби, чуварот и ги одвртуе дзиваните на глобицата и ова искача му и кажа, што правиш бе? Земам дзивана ми треба за точка. Па ја како да си идам дома? Земи си такси бе, бейби. Да, да. Тоа е, мислам, тоа познато е дека си се појавувал на други представи, на погреб ке се појавиш, ке што умира главниот лик. Па на последна сцена ќе се појави Дацу, уопште не игра у преславата. Да, се случуваат уште такви работи? Да, да, да. И која ти е тебе омилена? Имаш ли нека онака да... Не знам омилени. Има разни... Некои не се неси нека закажување. Тие што не се закажување, кажи ги слобон. За една зборев многу брзо сега во некоја емисија. За тоа беше последното кога јас и Калина... Седевме и јадевме чорба во една кафана и викам, ај ќе кажам дека бомба има поставена во Драмски. И се јавив, на телефон. Знаат више све. Се јавив на телефон и во Драмски викам, ало, бомба има, а партирот ми вика, сега ќе ја префрлам на билетара. И ми ја пуште музика, ден, дран, дран, дран. И викам, чекај, ме моли ме, чекај, да, само би лавен на телефон. Викам, сгледај бе, молим те, викам, Калина, не можеш тоз да направиш у Драмски. И билетарката ми се јави, викам, ја викам, бомба има во Драмски. Аја, колку бомби пукаат тука. Аја, викам, иди у мајчину и затвори. Таа супер, ви сте да се говорат на шиве. Си одам дома,
доаѓаме на представа, заобиколен драмски сто полиција, кучиња, крим техника. Ти си го заборел што сам? Па не да го не заборев, ми се го разбрале, да. Пошел, да. Разбрале. Бранко седи, ја мислев некој убиство е у драмски, си веди во памет. Што е работава Бранко? Некој кажал бомба има. Викам, ја кажа, викам, не се тезе, молим те, да се озбилна работа. Абе, викам, стварно, кажа, ја со полицајцот, чекай, колку толку се ефе, ја го телефонот, викам, не сум ненормален да оставам, да правам лакви работи. Да оставам бомба по ганче, па... Умената ке ми оставам, не логика, бе, терористика пукат по театар, брат. Така да, оваја... Брат, колка ви платима чуварите, мислиш дека окей да секој втор ден го напаѓа театара, дај не да зафргава. Видоа дека, мислам, беше заради што си дека не без никакви нормални лоши намери зашто доаѓам да си играм представа, нема да ја да поставувам бомби по телефони. Тац Бошко буха. Да. Така да тоа беше она последно едно и после тоа Бранко вика смешничко било, а? Многу јака смешка. После тоа, а Бранко после му вика, слушај, вика утре со родител да дојде. А Стево покојни татко ми беше у бифе, викам, тато викам, не вика Бранко, кај него. И дојдовме, седнавме во канцеларија. И Бранко, шо ќе преме со детето? Пак боба поставил. А Стево му вика, не го казнува е поголема глупост, ке напред. Стварно ќе постои бомба. Е, така да, тоа е една од последните, нека што... Стварно беа, ама не, на несакање, на сакајќи искочи што с... И Горас доаѓаше тогаш на проба, ја бе работевме казавски кучиња, и го фатиле полицајци дека води 67. Добро, и сега ќе ми се смеат на работа за 7 километри. Кај работи ти? У драмски. Со дац работиш? Да. Ај, поздравих. Ја вика, од кого? Од цела полиција. Ја поздравувам цела полиција, ја сакам. Цела Карпош? И прво Карпош, таму дојдоа. Таму дојдоа главни. А после цела. И за сега знаеш дека кога има пријава за бомба, тебе ги прво ќе ме земаат мене. Кажи беше ли или не беше? Не, не сум луѓе. Ај, одма ги. Имаш некој порок дивна, некој позитивен порок. Мислам нешто на што си навлечена, не знам, нешто без кое што не можеш. Па не знам тоа колку е порок, без разлика, позитивен порок, не ни знам дека постои. Како не бе? Корс. Онанија. Кој? Не ме има ли по-позитивно од тоа да се чувствуваш? После тоа. Не ми е познато мене тоа. Не, не те пред тебе, не го го прашам за тоа и не ми јач. Не, тебе, не го си го знам. Добро ми. Вие заедно го прадио тоа ли? Добро. Подрот ништо не осеќам, па како ќе осетиш, тоа мене ме држиш. Не си ме пата. Јако е. Добро, немаш порок. Што те смее во живото? Што те расположува? Што е тоа што тебе може да те... Насмее, освен дечко ти кога ќе се совлече. Ова е дело за глуми сутак да се фали домашниот. Ајде, ти ме смееш само кога си во... Рамките на културното однесување. По рамките, да. Тука не ја преминува со наја гравица. И реченица да склопам, не се сегирај него. Па не, знам дека ти си запирка во реченица. Така јас сум беше... запирка во реченицата наречен живот, да. Да, јас сум затишје помеѓу две бури, тишина помеѓу две бури. Моја песна е тоа, да. Заспивам и се будам во светови кои не ги знам, живеам на вие имате други, нешто... љубовни ѓубришта ја барам среќата. Гледа со туѓи очи. Со глед некои туѓи очи место моје. Осетиш тоа? Осетиш дека има нешто? Од тоа не осеќам, од вамо од друга страна. Каслам од флуидот. Добро се, ладно. Си имал интересни случаи околу тоа сексуалните дешавки? Бидејќи као глумец, јавна личност, сигурно си бил прогонуван од жени во еден период, бар пред да се ожениш, сигурно. Ма, уште сум. Уште си прогонуван. Не возбори така. Па тоа го навлекувам да си признае да не испадне дека се јаго. Фалам. Не, овакво... Се во своје време. Да? Да. Убаво ми е моментално и онака како што ми е. Тоа е заради смиреноста, што значи, не мораш да трчаш, да се паничиш додека си бил помлад, така да... Па, да не сум, мислиш не дека ти бега времето и... Не сум трчал никогаш, никога помлад. Јас имав една девиза, јас бев, како Алан Прост, вечити чекач. Значи, имав на лагер